Една од основните активности на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН е реализирање на хуманитарни активности и секогаш излегување во пресред на семејства, на оние места каде што се неопходна и неопходна нашата помош. Меѓутоа, покрај реализирањето на хуманитарни активности со донација од членките од Унијата на жени, друга наша активност е покренување на иницијатива да се реализираат хумани активности. Таква е денешната донација која реализираме благодарение на соработката и разбирањето на менеджерскиот тим на компанијата Кофи Ангел, на која што и благодариме. Кофи Ангел како обшествена одговорна компанија во континуитет ги поддржува јавните институции, поготово институциите кои што се од обшти интерес. Многу малце зборува за сите донации кои што досега ги дал Кофи Ангел, од причини што ние функционираме на темата даваш да можеш да добиеш. Овој пат целосно е поддржавна иницијативата од страна на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН и во оваа прилика ја поздравувам нивната иницијатива со оглед на тоа што денеска го видов дефинитивно има недостаток во ова одделение од овие материјали кои што ние денеска ги донесовне и на моја чест и задоволство можам да кажам дека во овој момент барем целото хируршко одделение ќе биде опремено со перници и органи и постелнини. Мислам дека без добра соработка помеѓу приватниот сектор, јавните институции и државата, без разлика на политиката во државата, не може да се развива општеството и да создаваме општествено добро за нашите граѓани. Од тука многу е важни овие ваков вид на донации и благодарение на општествено одговорните компании во нашата држава, очекуваме понатаму оваа соработка да јакне се повеќе од страна на државата да се овозможуваат што подобри услови за приватниот сектор за истиот да може да се развива, да добива да прави што поголеми профити со кои што понатаму ќе може да ги вложува и да ги враќа назад во општеството или во градовите каде што истите функционираат. И благодарам.